Почитуван колега Алими, јас ја поздравив функцијата претседател на Собранието, бидејќи немаме записник од конститутивната седница, не би можел точно да знаам и не е официјално правно формално затворена таа работа. Што се однесува до вашиот предлог кој што кажавте дека доаѓа од малцинствата, ние немаме никаков проблем. Впрочем, колегата бил наш советник, член на извршен комитет, ние немаме проблем со малцинствата, меѓутоа мене ме изненадува фактот што овие лојални малцинства кои што ги имате во опозиција 11 години со вас не ги предложивте за потпретседатели. Меѓутоа тоа е ваша работа и ќе видиме на крајот на гласањето дали сите овие од вашава коалиција даваат поддршка. А за начинот на работата и она што го работел, не би сакал и вас да ве потсетувам, бидејќи вие бевте државен секретар во владата на ВМРО-ДПМНЕ, токму тоа истото го зборувам. Како што работеше извршниот комитет, така работеше и владата во која што бевте вие државен секретар, а предводена од ВМРО-ДПМНЕ.